Јас како доктор по ветеринарна медицина секој ден сум на терен. Се среќавам со вас, ги знам вашите проблеми. Овие проблеми беа нотирани и ставени во мојата програма. За сите тие проблеми нудиме решение. За разлика од нашиот опонент, господинот Трајковски, да го спомнем, поради недостаток на идеја, ги става истите проекти од 2017 година. Затоа што не се реализирани. Нема фабрика за вода, нема водоснабдување на селото Цвегор, нема патека до селото Цвегор, нема фекална канализација во селото Стамер, нема улици локални во населото Цвеговска река. Нема ништо. За разлика од нашата програма, која е модерна, направена од професионалци, има решенија за секој проблем. Ќе изведам дел од нив. Чиста вода за секој дом. Сообраќајно решение за секој дом. Воскреснување на нашата планинска убавица Голак како една туристичка атракција која ќе биде препознаена како регионално, така и пошироко. Изградба на многу улици, како во селските населби и во домови, така и во Делчево. Почитувани, значи, секое место, секоја населба има своја убавини, има своја приказна. Токму од Делчево го користам ова право и ова прилика да кажам, овде, на старото игралиште, следува мега проект, кај што ќе има нов парк, ново катче, уредено, приспособено, како за младите граѓани, така и за помозрасните граѓани. Следува изградба на духовен храм, кој што ќе се вика Свети Марина. Исто така, кон овој комплекс, ќе додадеме и детска градинка, кој ќе служи за потребите на ова најголема населба во Делчево. Да се здрави и живи, да гласаме сите заедно за победничко Делчево, за победничка Македонија. Победуваме! Денеска сме во Обштина Делчево, да ги посетиме граѓаните на Обштина Делчево и на селбата Милково Брдо, да поразговараме во име на престојните локални избори, затоа што ВМРО-ДПМН на овие избори настапува со нови кадри, со кандидат за градоначалник во персонифициран во доктор Никола Стојменовски и Сашко Ивановски како носител на советничката победничка листа на ВМРО-ДПМН и коалиција. Не сакаме многу да ја спомнуваме опозицијата, затоа што најголем дел од ветувањето, власта се извинувам, затоа што најголемиот дел од ветувањата кои што ги дадоа минатите локални избори ги повторуваат во новата програма, од причина што истите не успеа да ги реализираат. Како што функционираат на централно ниво, со лажните ветувања кои што ги даваат на граѓаните од избори до избори, така се однесуваат и на овие локални избори. Граѓаните на Делчево имаат можност да одберат нови проекти, победа и промени, затоа што со лицата кои што ги имаме околу мене, ќе создадеме нова еднина. Затоа ги замолувам граѓаните на Делчево да дадат максимална подршка за промени во Делчево, затоа што Делчево го заслужува тоа. Да се заокружи бројот 7 и победничката листа за советници на ВМРО-ДПМН и коалицијата и да се заокружи број 7 за едниот градоначалник доктор Никола Стојменовски. Благодарам.